со низ за активности одбележан меѓународниот ден на ромите 8 април во општина Штип. Утринава се постави знаме на ромската заедница на јарболот пред општината, потоа најдобрите ученици и студенти од ромската заедница добија ваучери од страна на правиот човек на општина Штип Иван Јорданов, а се положи свежо цвеќе на исарот на борците од ромска националност. Денес е 8 април, меѓународниот ден на ромите, по тој повод организиравме неколку настани. Во кабинетот кај мене ги примив најуспешните ученици и студенти од ромската заедница. Им доделивме ваучери и еден скромен подарок во насока на поддршка на сето тоа кое што го прават и со кое што допринесуваат во нашето општество. Сметам дека ќе биде еден дополнителен стимул да продолжат на вистинскиот пат по кој што започнале. Исто така работиме на низа на проекти со кои што ќе ја интегрираме ромската заедница во нашето општество и на низа инфраструктурни проекти со кои што ќе се подобрат условите во кои што живее ромската заедница. Нека е за многу години светскиот ден на ромите. Посакувам успешна година и сите заеднички да допринесеме во развојот на нашиот град. Со заедничко почитување и вреднување може да се отстрани незадоволството кое постои. Од нас за нас да, но не без обкружувањето. Стоеше во честитката за денешниот ден на Ерол Адемов. Сите ние сме горди на нашата национална припадност и идентитет. Но да не заборавиме да работиме за колективните, наместо за индивидуалните интереси. Можеме да бидеме незадоволни, да се чувствуваме игнорирани, изманипулирани и несоодветно третирани. Но не смееме да се откажеме од битката која ја водиме со децении. Незадоволството и разочараноста ќе ги промениме само заедно. Се друго е заблуда, стагнација и вртење во круг. Мора да научиме самите помеѓу нас да се почитуваме и вреднуваме, доколку сакаме другите да не почитуваат. Битката за самоорганизирање, поврзување и заедничко проактивно действување, действување во насока на наш личен и колективен напредок. Напредок кој ќе биде корисен не само за нас, туку за севкупното обкружување и општество во кое живееме. Од нас, за нас, да, но не без обкружувањето. Нека ни е честит и вековит 8 април, меѓународниот ден на ромите. Како најголеми предизвици со кои се соочуваат ромите во неколку наврати, беа споменати домувањето и вработувањето, но од општината посочија дека со проекти се работи на решавање на проблемите.